Денеска Институтот за јавно здравје бележи 67 нови случаи на ковид-19 од направени вкупно 868 тестови. Исто така, изминатото деноношје бележи и 25 оздравени пациенти, но за жал и еден починат. Во однос на состојбата по институции, клиники, болници, министерот за здравство доктор Венко Филипче на денешната пресконференција соопшти дека до утрово на клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби примени се шест пациенти, сега се хоспитализирани вкупно 40 и нема пациент кој што е на механичка вентилација, а на кислородна поддршка има вкупно 16 пациенти. Во болницата 8 септември се хоспитализирани вкупно 27 пациенти, во болницата во Битола хоспитализирани се седум, а во Штип 14. На инфективните одделенија во Велес, Охрид, Куманово и Прилеп вкупно хоспитализирани се 27 пациенти кои што се позитивни на коронавирусот.